Се наоѓаме во Табановце, каде времето како да е запрено, особено за џамијата Коџа Мемет Бег. Една од најстарите џамии на Балканот, изградена во 1586 година или 944 година според исламскиот календар. Сега можеби ќе се запрашате што ја прави џамијата изградена пред повеќе од пет века толку посебна. Ајде да погледнеме. Со своите антички елементи на исламската уметност и архитектура, џамијата го прикажува мајсторството на своето време. Сепак, оваа прекрасна градба стана жртва на запоставување како и нем сведок на историјата. А велиме нем затоа што повеќе од еден век џамијата е затворена за богослужба. Она што е иронично е фактот што џамијата е заштитена со закон како споменик на културното наследство, а со децении се зборува дека проектот за нејзината реставрација е готов. И како што можете да видите, сѐ уште ништо не е направено. Внатре во џамијата може да видиме големи јами за кои што се вели дека биле направени за истражувачки цели. Згора на тоа, големите камења извадени по истражување припаѓаат на шадрванот кој имал и ан и амам. Надворешноста, некогаш со значителен простор, денес е оставена со мала површина поради узурпација на жителите во неговата околина за одгледување, додека до неа нема пат. Останува енигма дали и кога овој објект ќе биде обновен и ќе биде ставен во функција на општеството.